Работат со договор на дело без здравствено осигурување за приближно минимална плата, а се столбот на здравствениот систем. Четири министри за здравство се сменија во изминатиот период, а проблемите на медицинските сестри натаму стануваат исти. Од Сдруженијето подсетија дека очекуваат зголемување на платите и конечно носење на законот за сестринство. Мораме да го тргнеме статусот на, така да се изразам, невработени сестри или сестри на договор на дело, кои што во моментот ја збунуваат јавноста, и во Агенцијата за акредитација имате податоци дека имате невработени сестри, а всушност тие се сите во болниците и немаат здравствено осигурување и се водат како невработени. Таа е најголемата демотивација во овој момент, поради која они се одлеваат и заминуваат од болниците. Нивната несигурност, нивната на некој начин нестабилност на работните места, и мора на тој начин да делувам и во стварањето на националните стратешки програми, каде што секоја идно раководство во Министерството за здравство ќе мора да ги почитува како такви. Менувањето брзо на гарнитурите во Министерството не носи во ситуација секогаш се нешто да почнуваме од почеток. Одливот на медицински сестри ги остави болниците со преполовен кадар, но не се само платите причина за заминување од земјава. Заминуваат поради неприоритетноста на агендите на раководните структури, поради неприоритетноста во здравствените структури таму каде што се носат одлуките, поради неутврдените работни задачи на работните места, поради непризнаеността, непрепознаеността, едноставно се незадоволни од обштествениот статус. Денеска во болницата 8 септември се одржа свечен настан сестрите низ историјата и сестринството во сегашноста, на кој што беше организирана изложба на личните предмети од ликување и медали на Славјанка Влахчева, првата образована медицинска сестра во Македонија, која била позната и како македонското девојче во бело. Имала особена заслуга во сузбивањето на туберкулозата, во ведувањето на патронажната служба и спроведувањето на БСЖ вакцинацијата, а била и основач на првото училиште за медицински сестри во Скопје во 1945 година.